Локацијата спроти автобуската станица во Тетово, која никогаш не профункционира како пазарна голема, ќе се пренамени во скејт парк. Неколку невладини организации со идеја ова место да стане парк кој ќе им користи на младите во градот. Деновиве повеќемина волонтери започнаа со активности за чистење и уредување. А ние моментално имаме еден проект во кој соработуваме, сме во партнеритет со една невладина организација од Бруксел и една од Приштина. Нашата цел, целот проектот е да, значи, да го адаптираме едно место, опуштено место од градот и да го трансформираме во центар за активности за млади луѓе. Сите од Тетово се добродојдени да ни се придружат и да организираме активности што ќе ни се требат нас како општество тука, што ни се потребни. Ова место уште специфично не е евидентирано што ќе се прае. Прво имаме потреба да го чистиме како што го видите местото. Планираме, првиот план е да го правиме еден мал скејт парк за луѓе што скејтираат. После тоа ќе се виде, зависи од буџетот и од многу други околности, ќе гледаме што ќе може да се прае. Волонтерите ги покануваат сите заинтересирани да се придружат на акцијата или да донираат материјали кои би им користеле. I'm Kevin from Belgium. We are with the organization Toestand and Јас сум Квин од Белгија, заедно со организацијата Toestand и Demokis од Приштина, како и со Democracy Lab. Тука сме да изградиме социјално-културен центар. Сите можат слободно да ни се придружат, особено младите може да дојдат и да помогнат. Ни требаат материјали како метални и дрвени конструкции, кои што би ги употребиле. Може да не најдат тука или во нашата канцеларија. Metal, bring it to us, we will be able to use it. Проектот на невладините организации Democracy Lab од Тетово, Toestand од Брисел и Demokis од Приштина, во соработка со Општина Тетово, освен изградбата на овој скејт парк, предвидува и трансформација на старата зграда на Радио Тетово во алтернативен простор за младински активности. Реализацијата на проектот е предвидена да заврши на 16 јули.